Луѓе, млади и надежни Македонци секој ден си одат, не престануваат да ја напуштаат државата. Кој си оди со визер, кој си оди со автобус, кој си оди со автомобил, кој си оди без пасош, но со магија некако напушта државата. Таман стана доктор на науки, Груевски пиша дека ја дувнал во Будимпешта, кај што бара политички азил. Да, нели, нормално. Ама сами сме си криви. Шо мораше да се поевтини бензинот толку многу? Да не го поевтинеа, ќе стигнеше до Нови Сад, вака до Будимпешта стигна. Тоа е со пунтото, веројатно. Веројатно. Само добро бе, нели Орбан беше против мигранти? Шо е работата сега? А? Против е или за? За. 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 И за да ги разјасниме работите и да одговориме на некои прашања. Ова се топ петте начини како Груевски можел да стигне до Унгарија. Топ пет начини како Груевски можел да стигне до Унгарија. Значи, бумбар, одиме. Број пет. Топ пет начини како Груевски можел да стигне до Унгарија. Број пет. Потпишал за Ференцварош. Веројатно. Број четири. Број четири, како можел да стигне до Унгарија? Па со пунтото сигурно не стигнал. Тоа ни до Куманово не го носи. Мислам, гледај, 20 години старо пунто има човек. Тоа не, тоа не. Број три. Начин како Груевски можел да стигне до Унгарија, се маскирал во Играорец. Веројатно. Веројатно. Број два. Број два, како можеби стигнал до Унгарија, се качил на точакот, слушал техно и забегал. И број еден. Број еден. Значи, ова е најверојатно. Како Груевски стигнал до Унгарија, на граница дал пасош од Фифи.